колку е важно локалната самоуправа да биде од провиденцијата политичка од која и владата на Република Македонија во смисла на соработката, нели во процесот на децентрализација и најмногу околу оној дел што се вика нели локалните самоуправи немаат надлежност да отвораат фабрики и да вработуваат луѓе, туку да создаваат услови. Како вие им помагате? Па, прашањето може да се одговори теоретски и практично. Теоретски не би требало да има толку силна корелација помеѓу тоа која е политичката провинција што раководи со централната власт и која што раководи со локалната власт. Но оно што можеме реално да го видиме во изминатите, особено 4 години, е дека оние градоначалници на оние општини кои што доаѓаат од партијата на ВМРО-ДПМНЕ или од кандидатите на коалицијата за подобро Македонија, реално остваруваа многу подобра соработка со владата. Веројатно се должи и за сличниот начин на политичко размислување, за сличната стратегија или истата стратегија, бидејќи сепак и владата и тие градоначалници спроведуваат план кој што водечката партија го има смислено за развој на државата и сосем е природно таа комуникација да биде многу подобра. И токму денес што сме дојдени овдека, проектот на индустријската зона Жабени е директен доказ на ова што го говорам, дека кога се од иста политичка провиненција, во случајот од ВМРО-ДПМНЕ и градоначалникот и владата, соработката оди многу полесно. Кој период талески ви беше полесно да работите? Во нај кога сегашна опозиција беше на централно ниво или пак сега? Значи, апсолутно, разликата е многу голема, да ви кажем искрено. Дури тогаш се сеќавам од буџетот на општината, при крајот владата, знаете, имаше секојаш некаков вишок на финансиски средства што ги доделуваше до општините. И се сеќавам при крајот на 2005 година, значи, тие десетина милиони кои што требаше да дојдат во општина Битола, имаше тенденција да и се земат на Битола. Значи, ова влада тоа никогаш не го направи кон ниједна друга општина, кон никоја општина. И имаше на тенденција практично на маргинализирање на градоначалниците од ВМРО-ДПМ и коалицијата за подобро Македонија. Овој период, значи од 2006 година наваму, практично и целиот концепт се смени. Затоа што ние во договор со владата на Република Македонија правевме концепти за развој на општините, значи не само инфраструктурен развој, значи водоводни мрежи, канализации, патишти и така натаму, но ставивме акцент на создавање на услови за инвестиции. И знаете, некаде требаше детални урбанистички планови, некаде имаше проблем со земјиштето, имотно правни некои проблеми, но морам искрено да кажам дека на вистина за секое барање, за секој наш проблем владата имаше слух. Дури и финансиски ни помагаше. Значи ова овде што сме денеска заедно практично го потврдува во што го кажувам. Значи гледате, овде има три начини на инвестирање. Значи нашата пречистителна станица, значи е од буџетот на општината. Трафостаницата и електрификацијата е инвестиција од владата на Република Македонија. Кромберг и Шуберт, всушност е постигната целта со создавањето на овие предуслови. Кромберг и Шуберт е инвестиција во случајов од странски инвеститор, градат фабрика и ги вработуваат луѓето. Значи крајната цел беше дали може да направиме услови да го решаваме најгорливиот проблем во Република Македонија, кој што се создаде од долготрајната транзиција, од лошо спроведената приватизација, односно невработеноста. Овде имаме успех и мислам дека ова е еден од најубавите примери во Република Македонија за соработката меѓу локалната самоуправа и владата на Република Македонија. Малку се зборува во оваа кампања, иако се локални избори за асфалтирање на патишта, водоводни мрежи или било кои други инфраструктурни објекти или пак сообраќајници низ градот, се има впечатокот дека фокусот е ставен на економијата и на вработувањето, а бидејќи тоа нели со надлежностите го немаат владата, оваа кампања барем пораката што ја слушаме е како владата ќе им помага на општините да се збогата, да станат по економски моќни. Па може би така е впечатокот, но ако се погледнат реално програмите на самите општини, ќе видите дека многу големо влијание, простор и финансии се посветени токму на решавањето на инфраструктурните проекти во самите општини. Голем број на нови улици, голем број на нови паркови, голем број на тротоари има во нив, соодветни клучки, во делот на водоводната и канализационната мрежа има во голем број на општини значителни средства.
може би не излегува тоа во прв план толку, бидејќи тие како проекти се веќе започнати. А владата имаше неколку кредитни линии што ги има искористено токму за оваа намена, за изградба на локални патишта, кои што се во неколку форми се реализира, во главно помеѓу тогашната агенција за државни патишта, сега Акционерско друштво за државни патишта, и од еден голем грант што ние како влада го земавме во форма на кредитот од Европската инвестициона банка, но по ключ, во зависност од тоа бројот на жители, колкава е територијата на општина, на општината се доделуваат средства на општините за изградба на водводни и канализациони мрежи. И она што, да се надоврзам на претходното прашање, она што го видовме е дека оние градоначалници кои што доаѓа од наша условно речено провиненција на ВМРО ДПМН многу брзо ги реализира овие проекти, односно аплицира за да ги добијат парите. Нагласувам, тие одбиваат голем дел од нив, следејќи си ја политиката на матичната партија, дека не треба да има толку интензивна соработка, на сметка на граѓаните дури не аплицираат за средствата. Имаме случај, например, со Општина Куманово, каде што, речи си, 3 милиони евра се на располагање како грант на Општината. Значи, не е дека Општината не треба ништо да направи, освен да поднесе апликација до Министерството за транспорт и врски, како што го поднесе во секоја Општина. Градоначалникот не го прави тоа. И тоа е директно на штета на граѓаните.